Да, ги знам копчињата, меѓутоа не ми работеше црвеното копче со кое што сакав да гласам против денешната одлука за распуштање на парламентот. И ќе објаснам зошто. За мене не е никаков проблем напуштање на функција. Неколку пати сум гласала за распуштање на собранието и за превремени парламентарни избори. Тоа не е проблем. Секогаш кога сме сметале и сум сметала дека има потреба за тоа, дека е тоа во интерес на државата, на Република Македонија, на демократијата, на граѓаните, тоа сум го правела и ќе го правам. Сум се откажала исто така од заменик министер за развој, сум се откажала од подпредседател на собрание, сум излегла од влада секогаш принципиелно кога не сум се согласувала со начинот на водење на политиката. Меѓутоа, денеска сум против распуштање на собранието на ваков начин. Против распуштање без учество на добар дел од опозицијата, за кое што сите се боревме да се врати назад во собранието. Затоа што знаеме дека за сериозни одлуки, за сериозен напредок демократски на државата, сме си потребни сите. И не е во ред кога се знае зошто опозицијата, добар дел од опозицијата е надвор, останатите да си гласаат сосем спокојно распуштање на парламентот. Ова е арогантно однесување, ова е некоректно, непринципиелно однесување. И ова не води кон демократски напредок и кон почитување на демократските начела во државата. Затоа што ова е покажување на сила. Јасно ни е на сите нас од опозицијата дека мнозинството постои и дека парламентарното мнозинство може во секој момент да го изгласа ова. Според прашањата, да, мнозинството одлучува, меѓутоа во демократска држава се почитува и малцинството. И секој еден човек и еден граѓанин треба да се почитува и да се почитува началото на Волтер. Да се бориш за искажување на ставот и на оној со кој што не се согласуваш. Тоа е она што нашата Македонија и нашиот македонски парламент, за жал, никако да го научи. Тоа правило на Волтер, тоа е она за што јас лично се борам цел живот и со свој пример го докажувам. И затоа жалам што денеска вие гласавте толку спокојно, колеги. Ова е вовет во нова дестабилизација на Македонија. Ова не е добар пат. Затоа што сите си требаме овдека, да, избори, да, меѓутоа, ако се посомнева некој во изборите, ако има индиции, а индиции по она што го слушнавме од така наречените бомби, очигледно дека има индиции за нерегуларни избори, во таква една ситуација ние бевме доведени да се направи пржинскиот договор кој што сите едногласно го поддржавме. Затоа треба со договор да се договори датумот на избори. Благодарам.